СДСМ низ прес денес зборуваа за премиерот Мицкоски, кој отишол кај својот пријател Виктор Орбан да се договара за Груевски и бизнис. ВМРО-ДПМНЕ пак за рејтингот на Филипче од 3,6% и лошите совети кои ги слушаат Башановиќ и Зоран Заев. Предавникот Христијан Мицковски отиде кај својот пријател Виктор Орбан да се договара за Никола Груевски и нивните бизниси. Кога оди Мицковски кај Орбан? Во време на огромни корупциски скандали што ја тресат Унгарија непосредно пред изборите. Последниот скандал, најдобриот другар на Орбан, од водовоџија станува еден од најбогатите луѓе во Унгарија. Како? Преку државни тендери. Филипче со 3,6% рејтинг од граѓаните сѐ уште ги слуша лошите совети на Башановиќ и на Заев. Освен лојалистите на Заев, веќе никој нема доверба во Филипче и во СДС. Филипче заедно со Заев и Башановиќ ја доведоа СДС на раб на статистичка грешка. Филипче функционира само по директива на Заев, а сега со новиот пиар шеф Башановиќ продолжува кон тонење во политичкото мочуриште. Истите луѓе на Заев, кои до пред неколку години заедно го водеа СДС, сега се здружени со Филипче и одат кон пропаст.